Ние како општина почнавме вакви проекти затоа што рачунаме дека во текот на годината ќе имаме повеќе активности околу екологијата, нема да чекаме ден на екологија. Затоа и ова ни е едно новороденче кое што се надеваме дека во наредниот период ќе ни биде многу почесто, за да може да се учиме како со децата, така и во иднина со родителите околу се она што се случува околу нас. Велосипедизмот, освен што е здрава една навика, овозможува всушност и борба со аерозагадувањето. Употребата на велосипедите е секако алтернативен начин на сообраќај и многу побрзо, многу поеколошки може да во урбаните средини граѓаните да се движат. Од за мене неразбирливи причини во изминатите децени во северниот дел на градот воопшто не е работено на инфраструктура и тоа е нешто што во изминатава година и полкако сум градоначалник гледам сериозно да го поправиме.